се наоѓаме на малиот плоштад пред споменикот Стив Наумов во Битола. Среда, 17 јуни, нешто после 19 час. За помалку од еден час на оваа локација требаше да почне еден од настаните на иницијативата Социјална правда сега, за кој Цивил Центар за слобода, како еден од организаторите, навреме побара формална дозвола. Бевме одбиени со образложение дека локацијата не може да ни биде доделена во овој термин, поради тоа што на оваа локација ќе било работено на подготовките на фестивалот на култура Битфест. Очебино, битолчани шетаат по широк сокак, никакви подготовки за Битфест не се одвиваат, а зошто Обштина Битола и градоначалникот Талевски не одбија и со тоа се единствениот град во Македонија во кој досега гостувала иницијативата Социјална правда сега, а такви имаше многу, Скопје, Кавадарци, Велес, Штип, кој одбива да ја прими екипата на Цивил и битолчани, кои преку битолските медиуми или преку социјалните мрежи беа информирани дека ќе се одржи ваков настан и кои ни го најавија своето присуство, ги ускратија за можноста да го чујат сето она што во така наречените вести во живот Цивил медија сакаше да им го прикаже, а тоа беа нивните сограѓани и сограѓанки снимени минатиот месец на широк сокак на темата социјална правда во Македонија и во Битола.